Добар и убав ден, драги наши гледачи. Нас ни се уарни во селото Долно Соње, во општина Сопиште, Скопско, тука, и си останавме на гости кај нашата домаќинка, госпоѓата Гордана Трпевска, пријателка на емисијата „Вкусот на традицијата“. Еден голем поздрав до сите гледачи. До сите гледачи ги поздравувам, убаво попладне да имаат и да ја гледаат емисијата редовно како што ја гледам јас. Ете така, но ти си преполна со македонски традиционални рецепти. Точно така. Да ги запознаеме гледачите со тебе, можеби не гледале некои од претходните емисии, дека Гордана е 50 години готвач, и тоа во познатите скопски ресторани кои што за жал повеќе не постојат, како Кермес, Победа, Победа, Букет, ете така, и така натаму, и многу други, да. Така, многу свадби се поминати низ нејзини раце, крштевки, родендени, банкети, банкети, дечиња од детски градинки, веридби, значи нем. Дали сѐ уште го работиш тоа? Па да. Вака, од кејф, значи, за... Ме викаат, да. Те викаат, нели? На мекици се исклучиво на... А, може во некој од наредните емисии дури и мекици да ни направиш. Така. Да дознаат, еве, младите гледачки, ние имаме многу млади кои што навистина ја следат емисијата, кои што сакаат да научат нешто од нашата македонска традиционална кујна. Горде, ти денеска си ни домаќинка, и тоа многу добра домаќинка си, многу добро не пречека со слатко, вода со кафе, значи по сите старски нишани, така. И ми кажа дека денеска има да има торнадо во Долно Соње. Да. Викам, какво торнадо, Горде? Вика, има овде, вика, да фучи, вика, торнадо. Е, шо било работата, тоа било некој рецепт торнадо. Толку ми беше интересно и викам, ајде да видиме сега нашево торнадо на трпезата. Соњанско. Соњанско, шо ќе направи? Што е тоа торнадо? Торнадо се состои, прво ќе почнам од... Салата ли е, главно јадење ли е, што е? Главно јадење, кој не пробал да проба, да Ајде! Да гледа емисијава и ќе дознае што е. Браво, браво. Значи, што сѐ е потребно торнадо да се направи? Па ни е потребно прво компир. Убаво измиен, го ставам да се вари, да се избланжира. Излупен. Не многу, не лупен, се вари, потоа после кој ќе се свари, кој ќе се Се лупи. избланжира, Колку се лупи. компир? Па 1 кило. 1 кило. 1 кило. Понатаму? 500 грама морков. Рендан. Рендан. Добро. А кромидот, Една главица? Не. Колку? Пола кило кромид, ама блендиран. А, значи, или ако немаш блендер, да има на ренде. Вкус, да така? Има вкус, да. Не, може добро. На ренде, да има вкус, да не се гледа. Тоа се отприлика две главици кромид. Да, да не се гледа, значи, да има вкус, ама да не гледа да што е. Не се гледа, е, така или на ренде, да, цка, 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 ситно. Понатаму? Понатака ставаме макдонос, ситно сецкана сланина, димена, Колку? Димена, по 500 грама исто. 500 грама. 500 грама. И посебно имаме... Посебно, тоа не можам сега одма да ви го кажам. Не, не, само да ни кажеш колку треба сланина на листови, колку? На листови 800 грама. 800 грама, а овде 500. 500, да. Значи, кило и 300 вкусно треба. Да, да. Вкупно треба, вкупно, така? Да, да. Да. О, машала, богато ова торнадово. И сега зачини, значи, кој ќе... Добро. Ова го испржам, значи, од сите зачини... Не, зачини што треба? Да, зачини ми треба мешан сув зеленчук, сол, бибер, кари ставам исто златна боја да си добие. Така. Порано немало кари, меѓутоа сега ради вкус, јас Е, ова си го така, додадов. Добро. Ради И ви вкус. требаат вакви стапчиња за... За, потоа, ако ќе биде ова се За ражничи. За ражничи. За ражничи стапчиња и за декорација. За декорација. Го гледате ова? Да. Е, па права мајсторица. Да. Цветови од морков и цветови од краставица, да. Марула за декорација, За декорација. И малку водичка. Малце водичка. И масло. Масло, секако, без масло ништо. Ете, ајде, така, така. Почнуваме. Значи, со почнуваме со кромидот. Да. Значи, блендиран или рендан на ситното ренде. Ставаме масло. Да. Да се испржи кромидот, да го има, а да го нема. Е, така. Да има вкус, а да не се гледа. А да не се приметува. Да јадеш, да биде вкусно, а да не го приметиш. Е, сега, може ли ти додека го пржиш кромидот, јас да го рендам морковот? Може. Благодарам на помошта. Варен, абе, Горди, и јас да се фатам за работа. Така е. Ќе останам без дневница. Значи, денес на дневница сме. На дневница, да. Море што торнадо ќе се вие овде. Ова торнадо соњанско. Е, така. Кој ќе фати ветер да дува, торнадо има. Листови да паѓаат од дрвана. Не знам, јас ова го правам многу време, ама Прв пат слушам во животот за тоа такво торнадо. Па не сум била поканета. Е, па еве, затоа ти не покани нас. Така, така, така. Ти не покани нас, а ти беше во нашата емисија пред 9 години. Да, те поканив на кафе. Да. Ама од тоа кафе прерасна Ете, во емисија. Во емисија. Да, ама твоите емисии се многу гледани, тие пред 9 години, Да, да. што ги направи. На тоа значи дека имавме убава соработка. Да. И ни продолжува соработката. Сега ставам морковот поставката. Рендан морков. Морков рендан. Колку рече морков? 500 грама. 500 грама. Да. Добро. Па према тоа, компирите што се килограм, да не преобладува на ова, али пак треба да се знае. И ова се пече? Се пржи и Не, после се пече торнадот? Малку, реално, значи да си фати боја, боја, малку. Од сланинката. Сега сланинчето ќе го ставиме тука за после 10 минути. Сега малку вака да биде на средина. Е, така. Тоа. А овие вака што ми остануваат? Ако остави ништо, ништо, ќе си распаднат, тие ќе го мешам, тоа ќе има и магдонос. Колку твоето семејство ужива, твоите деца во Па да. твојата кујна. И секогаш со задоволство. Секогаш наоѓаше време и на работа да идеш и да сготвиш дома. Да. А кажи ми тука во Соње, како е животот тука во Долно Соње? Убав е, малце проблем имаме со водата, ама ќе се реши тоа. А, да го поздравиме градоначалникот, значи водата да ја реши во Соње. Да се реши, он сака и он и од тука, многу поздрав и од мене, да. Поздрав до градоначалникот. Поздрав и од мене, од тетка Гоца. Така. Го ценам, го почитувам, значи детето е океј, немам коментари. Супер. Ќе биде. Се надеваме и он не е крив, ама Да. ќе биде, одма ништо не може да биде. Се тука, пошто нема таму сол ставено, има малце во варењето и тука морам повеќе да му ставам. Добро. Се достава, а не се вади. Ете така, да. Е, сега, на пример, домакинките кога ќе го прават торнадово. И сега, ако не можеш и не знаеш како да ги правиш декорациите, на пример, ти треба специјално ноже, нели? Не специјално, не? Со тоа истото што си работиш дома. Немам некој Па не мора, значи, со декорации. Не. Добро. Не мора, ама јас сега сакам естетски да изгледа по А, така. Да. Самата професија си го прави тоа. Ако немаш услови, и ќе помини така. Така. Ако немаш, не е спорно ништо. Еве, видиш како сега, значи, кромидот ако го ставим несецкан, како Тоа ќе се Не, не, ќе Немаше да биде како, да. Да. А сега тој го блендирам и морам да го замрзнам, за да не се осеќа кој ќе Така. Омекнува кој ќе биде во фрижидерот. Еве, сега гледаш дека не се гледа, ама се осеќа дека има кромид. Така. Вкусно. Тоа, тие така. Откога ќе ставиме сега компирот, ставаме магдонос и ги оформувам. Како ќофтиња правиш? Да, не, шо? Си земаш од смесата, си ги правиш со рака, се витка со сланина, се обвиткува, така. Се закачува со ова. Може дури и да не го ставиш, ова е готов производ. И ова така се јаде. И да не го ставиш форелна не е грешка. Така, може, така, значи, да. За со пиво, за со секое мезе. Ова? Добро. Па не, нешто ми е многу тврдо. Е, па добро. Да. Добро. Да. Па, компирот. Ќе си го каснам. Да. Може сега тоа да го додадеме, пошто ова више готово е. Повели. Ова е подолга некако. Добро. И сега ова треба да се уште да го измеша. Значи, ова е варено многу малку. За 10 минути, сега толку не му треба, пошто имаме више се. Така. Сега ќе ставам магдонос, зачините се ставени. Добро. И ќе исклучиме решото. Така. Нека се Значи, можеме да го ставиме врелна, а доколку Добро, ние ќе го ставиме. Да. Па што убаво ќе биде кога ќе се потпржи, потпече, уствари, сланингата. Да, е сега, значи, какви работи ни направи. Јас сум спремна за да го потпечам, да. Доколку немаш услови, да. Немаш. И може вака, ова еве, пробајте сега, ќе видиш дека не му треба ништо. Не, само ќе си пробаме на трпезата, да, кога ќе го ставиш. Не, добро сега. Леле, каков мирис. Ау. Браво, бе, Горде, златни раце имаш. Златни раце имаш. Навистина. Не само што знаеш да готвиш, што најголемата твоја љубов е готвењето, туку ти имаш и многу големо и топло срце. Така. Народен човек си. Ги поздравувам сите мои другарки, роднини, пријатели од моето родно село. Еве, јас ги поздравувам. И сите роднини, нероднини, пријатели, а сите сме роднини, така да. Затоа со голем мерак дојдов тука во Долно Соње да си направам викендичка. Не си згрешила. Посебно да ги поздравам мојата фамилија што ми живеат во Струмица, децава, сите, и сега имам правнуче, наполни 5 месеци, машала, Матео. Машала, Матео. Машала. Мал е да ме гледа, ама гледа мама и тато. Браво. Ќерката. Браво. Синот, сната, внукот. А, тоа сната што посебно ја поздравуваш, што многу ми се бендисува. Синот. Сите да се здрави и живи, да си дочекам и од синот имам внуче. На синот. Од ќерката имам внук, татково, што е сега и внука. Сите ги поздравувам. Тоа е. Сега ја може со ова да пробам, може да видам дали му треба, еве, по мене, на пример, некој зачин да се додаде. Моето око секогаш го кажува точно. Само што го гледам, не треба. Леле. Не е ни мрсно, леле, во се е погоден. Ау. Да. Ау, ова е нешто многу добро. Да. Сега бибер, само малце и да не ставиш, не е грешка. Ама ако баш убаво. Ама да, на крај му го ставам тоа, за да се осети, нели? Браво. Многу минимално тоа. Браво. Е. Ова е. Леле, овој специјалитет торнадо, верувам дека сите ќе ве фати иштав, што би се рекло, да го направите и да го пробате. И многу интересно, шо ќе ручаме денеска? Торнадо ќе ручаме денеска. Кај Гоца Пром, во Кај Гоца, кај Гоца, да. Торнадо ќе ручаме. Торнадо. Супер. Готово. Сега готово е? Готово, готово. Добро. Го тргаме од огин. Така. Ајде сега да видиме како се финализира торнадото. Горде, повели. Ајде сега почнуваме да излупам. Ова на крајов не се јаде. Така. Некои јадат, ама по можност се вади таа. Така, добро. Некои имаат, некои не, ама пожелно е да се тргне тоа. Добро. Да, јас ќе ти помогнам. Ова на крај. Така. Зашо? Може. може да се направи проблем. Еве тука. Да, да, да. Зашто ти сега нема да го растуриш. Е, па не. Ете така, супер. Одлично. Дај ми го тоа наваму. Сега јас ќе си ги ставам овие вака. Си зимам сега. Само малку вака. Значи правиш како ќофте, така? Па како ќофте. Топче. Како сега вака и се витка со ова. Аха. Да. Убучено. Ајде. Скрши го. Да го скршам? Да. Па, ете. Зашо многу како. Добро. Нема потреба толкави рогови. Ова за следното не може. Враќа го. Да. Ќе се најде за друго. Ќе се најде, добро. Дури и помалку, сите така. А можеш две-три, на пример, на едно да наредиш? А, не. Па нареди. Па некој како ќе земе сега, две и ќе ги А, добро, значи помали да ти ги правам. Да. Ај ти ќе си ги кршиш. Да. Ајде. На пола, фактички. Па може и да ги користам ова, да не. Добро. Ќе ги остриш со острилка? Не, може да се направат. Аха. Со рака чиста сум, морам да Така, така. Ова е боли глава, значи не е многу, мислам, повеќе, не е скапо, како да ви кажам. Секој би посакал да го направи. Ненормално е добро, Боже, колку е вкусно. Е, така. И се додека не ја потрошиш сланината. Да. И ако, на пример, не ви достигне сланина, така ќе си го јадете. Така. Прекрасно, леле, каков вкус. И сега облик, мојава рака како што е мала, да, мерката ми е таја. Да. Е, сега некој ќе ме праша како, колку, ја не сум го змерила, да, ама отприлика, пошто го имам праено и не ми треба сега вага, имам, ама не е тоа тоа. Чекај. Дури можеш и од тие да пробам, дали што нема што да. Уф, чекај, повели. Од оваа страна, може би. Па може. Ајде, за следните ќе видиме. Со мерак ги правам, со задоволство, кујнава ми лежи, со години, значи, остарев, а од дете работам со јадење. И не ми е тешко. Да. Ова може вака малку да го намалам? Па не, не смета. Па не смета. Не ти пречи? Не. Добро. Ќе го завртиме да не пречи. Добро. Ете така. Значи, мерка е таа. И сега колку грамски, во грамови не сум ги правила, обликот ми е многу битен. Ајде, пробај сега со ова од таа страна. Па може. Може. На вртење. А, така. Леле, атракција, атракција. Ова ќе ме бара денеска сите. И да знаеш. Да. Колку ли имам направено, не знам. У Петровцу на море бев. Ај, таму работеше летно време, а? Да, да, да. Само со риба не можам да работам. И тоа ми прави проблем. Така. Не, па сите јадења не можам да ги поднесам. Сигурно. Секој си имаме свое. Да. И си дојдов. Ова ги правев, не знам колку. Русин беше газдата во Монте Каса. Ако гледа емисијава, не знам, сега од бар ми се јави колешка, ме чекаат на гости. Аха. Таму се запознавме, папричица, луте Гоца, да се донела. Како вас. Аха. Викам, имам, се видовме на камера. Оф, го ставив тука. И јас ќе пробам едно. Пробај да се научиш. Ајде, да. Е, така и јас, леле, сега ќе ги канам моите деца на гости, за да им направам вакво нешто. Еве вака толку горде? Помалце. Помалку. Двата рака и поголеми, и поголеми. Чекај. Ајде. Поголеми, зашто да може да го зеде? Подобро две да земе, него да. Така е. Еве ти го стапчето. Добро. Прилепи ја убаво сланината, зашто не може да се одвитка, ама. Дај ми сега ти мене едно стапче. Сега ќе ви дадам. Колешке моја. Сега сме колешки ја и ти, торнадо има да правиме, има да фрчи торнадо овде. Торнадо. Така. Кој е гладен, нека повели денеска. Еве. Така. И ова со раката вака да го направам. Да, и како лежиште така, за да може да легне, да не ни падне во. Ете, супер. Е, така. Гледаш куркумата како му даде златна боја? Ма прекрасно нешто. Е, кој ќе го направиш и вака му ставаш. Го стискаш, е, така, добро. Еве таман уште за двете парчиња сланинка и таман во тавчето. Браво, бе, Горда, се што правиш, толку вкусно правиш. И се правам многу, а гледај се. Да, гледам, гледам. Е, тоа ти е последица од работењето во такви големи ресторани. Е, е. Да. И со задоволство правам и уживам едноставно. Не ми е жешко. А ние уживаме во твоите специјалитети. Гледаш, не ми е жешко, не се жалам, не. Браво. Алал да ти. Е, така тоа. Значи, како уживам кога е жешко и некој ќе рече жешко, мене не ми е жешко, како може? Така, фино, уживам. Браво, браво. Ајде, сега и последното сланинче. Ајде. Се ѕирка крајот. Сега ќе го објавиме веднаш на Фејсбук овој рецепт, да си го имаат нашите гледачи на страната на Вкусот на традицијата. Еве ти го и ова. Поздрав од денешната емисија во Сонје, Долно Сонје. Од тетка Гоца. Тетка Гоца, тетка Гоца. Пром. Ја викам Гоца Пром. Така. Супер, и сега ништо не додаваш, него вака си ги печеш. Само малку. Само да се стоплат. Малку да се стоплат. Не се ни изладиле. Значи ги ставаме сега во рерна, на колку да биде загреана рерната? На 150. На 150. 10 минути. Додека помина тие 10 минути, со Горде си ја поставуваме трпезата и кркање торнадо. Торнадо. Ете така. Ете, кркаме. Еве, да видите како ова изгледа. Леле, морам прво да макнам од овие пиперки што сабајле ги испече, лути па сите кивавме тука. Горде, ставај ми уште едно торнадо. Како ова торнадово, значи, шо го разниша село Сонје твоево торнадо. Ќе ги разнишам, ќе ги разбивам сите. Колку е ова, колку е ова убаво. Како можеше ваков вкус да има? На здравје нека ти е и на тебе. Фала многу. И еве, лепчето. Лепчето, значи, печенко. Утрово вредница една стана и го измеси ова лепче, погледнете го. Е, ваков леп само кај Гоца има. Гоца Пром. Кај Гоца Пром. Вистински деликатесна трпезата. Многу сум горда што дојдовте да ме снимате мене и да го представиме нашето село и моите сограѓанки, сограѓани. Браво, Гордана. Посакувам на сите најубаво. Ти си личност, ти си личност која што комплетно заслужуваш баш да бидеме твои гости, да ни ги презентираш сите овие специјалитети. И сум горда на моето село, тука сум родена, тука израсната и упорна бев да направам. И голема, значи, гордост што сум се вратила. Така, секој каменот си тежи на местото. Така, да. Е, вака сега, Горде. Многу е интересно на гледачите да им кажеме дека овој специјалитет е многу ефтин, а изгледа многу скапо. Да. Внатре имате кромит, морков, компирче, сланинка, а изгледа толку раскошно. Раскошно. Значи, и може да се служи со секако, и за вечера, и за доручек, и за гости ненајавени, за пола сат е готово, значи, ќе се направи. Не е толку скапо како што изгледа дека е скапо, али вкусно. Да, така раскошно изгледа. Раскошно, да. Значи, домашно лепче, пиперчиња, се си имаме. Секогаш имаме дома компири, Така е, така е, сите намирници ги имаме. Ги имаме. Да си ни здрава и жива. И уште многу години да спремаме емисии. Ете, и така. Јадења. Амин. Амин, да сум здрава и жива, да ги и јас, и моите, споделуваш со нас сите твои специјалитети. И знаеш како велат, Горде, дека жената во животот стои како капија за влез и за излез. Така е. Јас наздравувам токму за таква жена капија како што си ти. Баш ме радува што си денеска моја гостинка и посакувам пак да бидеш. Значи, секогаш добре дојдена, немам порта, врата отворена. Твоето срце е капија. Капија, така е. Така е. Довидување. Довидување до следната емисија. До следната емисија.